Со ревие на најмладите започнаа деновите на мода во Штип. Пред публиката во Домот на млади беа представени изработките на учениците од Средното текстилно училиште „Димитар Мирашчиев“. Целта на учеството на оваа манифестација на нашето училиште е пред се промоција и презентација на училиштето. Облеката е всушност изработена од вештите раце на нашите ученици од втора, трета и четврта година. Се разбира, со несебична помош и поддршка од нашите наставници, координатори по практична настава. Ова е настан кој во иднина би требало да прерасне во традиција и од догодина да трае подолго. Надеваме дека во наредната година ќе трае една недела, каде што ќе можат сите аматери, таленти, професионалци да излезат на едно ниво и сите заеднички да покажат што сработеле и како ја чувствуваат модата во нашиот град. Освен изработките на учениците од текстилното училиште, пред публиката ќе бидат представени и креациите на студентите од Технолошко-техничкиот факултет при УГД.